бидејќи лидерството избира начин, а вообичаено. Добро, ви благодарам што сум тука. Како што кажа, ова е генерација на промени. Можеби со тоа да се соочиме во Луксембург, да треба да се смени ставот, размислувањето на младите лица, бидејќи оние што се корумпирани не треба да се слават, треба младите да сватат дека не е добро да се биде вклучен во такви лоши активности. Добро е да се борите против корупцијата и, како што спомнавте, некој од вас, да се работи како заедница, а не само да се гледа за сопствената корист, што може вие да добиете. Исто што вие го кажавте, господине модератор, навистина е важно. Значи, овие реформи ги правите поради Европската Унија, но треба за вашите граѓани тоа да го работите. Значи, тоа е многу важно. И ние од Луксембург или Западна Европа, што можеме да направиме да ве поддржиме, подобро да соработуваме, ќе го направиме тоа. Но благодарам што ме поканивте и за тоа што кажавте.